За 4 години пак ВМРО-ДПМНЕ докажа дека не знае да работи и дека нема капацитет да ја води општината. Листата на нереализирани ветувања е многу долга. Ветуваа проект Ѓорче без кал, а граѓаните денес газат во кал. Ветуваа нови градинки, ниту една не е изградена. Парк во секое мало, ниту дрво не е засадено. Не успеа ни да ја довршат велосипедската патека на Кеот. Почитувани присутни, помина година и половина откако Христијан Мицковски и неговата банда ја преземаа власта. Дојдоа на власт со големи ветувања, со шарени лаги, кои една по една сега им се удираат од глава. Се што ветија, се излажаа. Ветуваа гордост, подобар животен стандард, економски бум, ветуваа достоинствен живот и напредок. Денес, после година и пол, во нивната кампања ја нема гордоста. Барам шанса да ја стопираме изградбата на нови згради во Хром и во централниот дел на Ѓорче. Вечерва од вас барам поддршка и да го решиме проблемот со хигиената во Ѓорче. Да имаме повеќе садови за собирање на отпад, подземни контејнери, отпадот да се собира навремено, да нема избегнување на одговорноста, да имаме уредени и чисти јавни простори.